Снегот и минусните температури не се ризик по здравјето на житните култури и не го загрозуваат пролетниот вегетативен циклус, велат земјоделците. Оваа нова снежна покривка што ја гледаме денеска, значи, од големо, големо значење за житните култури, затоа што нејзиното ќе биде, значи, позитивно влијание големо. Ќе имаме, значи, еден топлотен изолатор за житариците, а истовремено ќе се подобри хидролошка состојба на житариците. Евентуален проблем би биле многу ниски температури кои за среќа не се очекуваат. Под влијание на јужно струење наредните денови ќе имаме значително повисоки дневни температури, значи не се очекуваат студени денови, значи ќе имаме и повисоки дневни температури поради умерениот до засилен ветер од јужен правец. Ова значи дека проблем ќе нема ниту за овошните насади, пред се за сливите од пијанечко-малешевскиот дел од источниот дел на Македонија. Моментално не бе, они се веќе во мирување, а дури добро е што поладно, подобро е за да ги уништи тие габичните заболувања за тие што шират болест, дури подобро да биде, дури нема опасност до минус 30. За следниве денови, од Управата за хидрометеоролошки работи велат дека температурите ќе бидат поповолни, што значи ќе се избегнат и минималните ризици. Четврток до сабота стабилно време и суво. Значи, стабилно и суво време, а врнежи, нови врнежи ќе очекуваме во недела, кои ќе имаме и така пообилни врнежи од дожд. Се очекува врнежи од дожд, во недела ќе дува и засилен ветер од југоисточен правец. Дневните температури еве ќе бидат некаде во интервал од 5 до 13 степени.